Во регионот најлошо на работниците име во Делчево. Лани работниот век двајца го завршиле со смртна работа, покажува на новиот извештај на Македонското здружение за заштита при работа. Ова Делчево го става на трето место во државата кога во прашање е бројот на смртни случаи, како последица на повреди при работа. Зошто е ова вака е прашање на побебна анализа која треба да ја направат надлежните инспекцијски служби. Но токму ова недостасува во Делчево, зашто последниот инспектор за заштита при работа се пензионирал пред 4 години. Од тогаш за безбедноста на работниците нема кој да води грижа, што секако е една од причините за големиот број несреки и несреки со смртни последици при работа. Меѓутоа можам да забележам на надлежните служби дека веќе 4 години откако сум во пензија, во Делчево нема инспектор за безбедност и здравје при работа. Што значи изостануваат контролите? Од друга страна, кога во прашање е контролата на условите за работа, законот е дециден. За понатамошно да не се дешаваат пак повреди при работа, треба да има инспектор кој ќе ги контролира работодавците, односно да ги провери дали сите имаат изработено изјава за ризик, односно на работното место дали постои и колков е ризикот од повреда при работа. Според истражувањето на Македонското здружение за заштита при работа, лани 9 лица се здобиле со посериозни повреди како резултат на несреки на работа, од кои 5 се во Штип. Според невладиниот сектор, дел од вината за ова е и во несоодветните услови за работа. Услови при работа, каде што работниците се незаштитени и се изложени на секојдневни прашини кои што материјалите ги содржат додека работат со нив, или при химикалите кои ги користат за бојање на самите платна. Инаку, лани на ниво на држава 113 работници настрадале во тешки несреки за време на работа. Од нив 19 завршиле со смрт, додека 94 биле тешко повредени.